На полнок истече рокот за собирање потписи за кандидатите за председател на предстојните избори, што почна на 23 февруари. Официјално во трка се 7 кандидати за председателски избори, чиј прв круг ќе се одржи на 24 април годинава. Според податоците на Државната изборна комисија, од 15 пријавени кандидати за собирање потписи за председателските избори, потребните 10.000 потписи ги собраа Стево Пендаровски, поддржан од СДСМ, кој има 22.413 потписи. Гордана Силјановска Давкова од ВМРО-ДПМНЕ 28.086, Бујар Османи од ДУИ 11.085, Арбен Таравари од Албанската опозицијска коалиција вреди 10.708, кандидатот на Гром Стефчо Јакимовски 11.292, Максим Димитриевски, лидер на ЗНАМ за наша Македонија 11.605 и Билјана Ванковска Цветковска од Левица 10.568 потписи. Сите останати кандидати имаат помалку потписи. Кандидатката Мерсиха Смаиловиќ, поддржана од Бошњачкиот демократски сојуз, има 3.243, Вело Марковски 1.668 потписи, Георги Манасков 496, Зорица Цветковска 293, Господин Поповски 147, Гоцеристов 6 и Драган Николовски 8 потписи. Досега, според Државната изборна комисија, ниту еден потпис нема за кандидатот Томе Николовски. Собирањето потписи се одвиваше во сите подрачни оделенија и канцеларии на Државната изборна комисија сместени во седиштата на 34 локални самоуправи и пред надлежните нотари. Кога подносител на листа на кандидат за председател и група избирачи, потребно да се соберат најмалку 10.000 потписи од запишаните избирачи во избирачкиот список, додека кога подносител на листа на кандидат за председател се пратеници, потребно е да се соберат најмалку 30 потписи од пратениците. Учесниците на изборите, листите со кандидати за председател на државата треба да ги достават до Државната изборна комисија најдоцна до 19 март на полноќ.